Премиерот на Унгарија Виктор Орбан заедно со делегацијата на унгарската влада на 26 и 27 септември ќе биде во официјална посета на Северна Македонија. Орбан и членовите на неговата влада ќе престојуваат во Охрид, каде во премиерската вила ќе има тета-тет средба со премиерот Кристијан Мицкоски. Во еден од охридските хотели, според најавата, владите на Северна Македонија и на Унгарија ќе одржат и заедничка седница.